Во Крушево свечено беше отворена 13-тата поред извидничка смотра, на која што учествуваат над 800 извидници од 16 држави. Извидниците тука ќе се дружат, забавуваат, спортуваат, ќе се запознаваат со историјата на Македонија и Крушево и ќе ги надоградуваат извидничките техники и вештини. Едно заедништво, што е секогаш тука за теба, дружба што секогаш ќе ти се погоди и љубов што секогаш ќе ја имаш. Јас сум извидник, билеќи е забавно. Запознаваш многу луѓе, се сближуваш со природата. Јас сакам природата, авантурите, да се надоградувам себе си и затоа сум извидник. Ова е најголемиот национален настан од меѓународен карактер кој што го организира Сојузот на извидници на Македонија. Мотото на Сојузот на извидници на Македонија веќе неколку години е создаваме подобар свет. А некој за да создаде подобар свет треба да е прво да создаде самиот како подобра личност. После тоа природно доаѓа самото по себе. Главен покровител на настанот е председателот на Македонија Стево Пендаровски. Користејќи ги извидничките знаења, вештини и искуства, вие промовирате активизам и здрав живот кај младите. Вашите програми помагаат за интелектуален, психички, социјален и емотивен развој кај луѓето на млада возраст. Од Општина Крушево истакнаа дека ова е само еден од бројните настани за развој на алтернативниот туризам, кои оваа година се одржуваат во овој град и привлекуваат посетители од целиот свет. Оваа година бележиме раст од 78% повеќе за разлика од минатата година, особено на странски туристи и посетители, но и домашните секако над 40%. Извидничката смотра ќе трае во наредните 10 дена.